Ден пред почетокот на предизборната кампања, Државната изборна комисија го доби здравствениот протокол за изборниот процес. Во документот, подготвен од Комисијата за заразни болести, во детали се наведува како треба да тече изборниот ден, од предавањето на изборниот материјал на изборните комисии, преку отварање на избирачките места до пребројувањето на гласовите по завршување на гласањето. За секој процес важат основните препораки за заштита од коронавирусот. Комисијата го прецизираше и начинот на кој што ќе гласаат заразените од COVID-19. Членовите на избирачките одбори кои ќе го спроведуваат гласањето кај болните задолжително ќе носат мантил за еднократна употреба, ракавици, хирушка маска и средство за дезинфекција. Протоколот предвидува болните при гласањето да бидат идентификувани откако ќе ја предадат личната карта, накратко да ја тргнат маската, притоа држејќи ја препорачаната далечина. Комисијата во протоколот наведува дека гласачката кутија не треба да се дезинфицира после секој гласач. Сличен протокол е предвиден и за гласањето на болните изнемоштени, кои исто така гласаат во домашни услови. За денот на гласањето, комисијата покрај основните заштитни мерки препорачува избирачките места темелно да се дезинфицираат пред гласањето. Согласно протоколот, потребно е да се стават и ознаки за движењето на гласачите. Ред за гласање ќе се чека на дистанца од метар и половина до 2 метри. Задолжителна е дезинфекција на рацете пред гласањето. За идентификација пред избирачкиот одбор, гласачот ќе треба накратко да ја симне маската. Во документот се вели дека во избирачкото место во еден момент не смее да има повеќе гласачи од бројот на гласачки кутии или паравани. Председателот на Државната изборна комисија Оливер Дерковски вели протоколот пристигнал денеска наплатна и досега немал можност детално да го разгледа. По владината одлука да се обезбедат дополнителни простории за гласање, тој и останатите членови на комисијата вели се на терен и досега имаат список на поголем број простории кои ги исполнуваат условите за безбедно гласање во услови на епидемија. Веќе обезбедуваме доста простории за гласачки места кои што би ги исполниле условите поголеми со можност за проветрување за да се обезбеди дистанца и имаме доста добар резултат. На многу места најдовме нови локации кои што ќе ги исполнат условите. Официјалната предизборна кампања почнува ноќеска на полноќ, а под младоците на партиите учесници на изборите на 15 јули денеска подпишаа декларација за фери демократски избори.